За два месеца се исплатени околу 50 милиони евра субвенции за земјоделството, информираше министерот за земјоделство, шумарство и водостопанство Љупчо Николовски. За реализација остануваат неполни 15 милиони, за кои решенијата биле подготвени. До крајот на месецот се очекува поддршката да биде префрлена во целост, информираше денеска министерот на пресконференција. Во однос на преостанатите 15 милиони евра, министерот рече дека се работи за субвенции за земјоделци кај кои контролите покажале несовпаѓање на пријавеното со состојбата на терен. Тој порача производителите кои поради некоја причина нема да добијат субвенции, да се обратат до платежната агенција за да се детектира проблемот и да се надмине. Николовски најави дека министерството ќе воспостави систем за навремена исплата. Според министерот, до крајот на годината, до 31 декември, ќе бидат исплатени и дополнителните 6 милиони евра поддршка за млад земјоделец и за подигање нови повеќегодишни насади.